Во моментално сонување во едно од поубавите сокачувања во село Кованци, Гевгелиско, и тука со мене за сите работи кои што мене ме интересираат, а верувам и сите оние кои што се пред малите екрани пошлика, кај е Кованци, што е Кованци, колкаво е, колку жители има, сите работи што вас ме интересираат и мене, а со мене тука Лазо Делев, председател од местна заедница, кој што ќе ми одговори на сите прашања кои што е многу ги постам, а се во ваше име се разбира. Здраво. Здраво. Кажи ми прво колку жители има село Кованци. Село Кованци има жители негде околу 180. Да. Во домаќинството колку е? Во домаќинство некаде околу 70-80. Тука негде. Да. 60-70. Ја го грешам што цело време викам Кованци или е Кованец? Па е Кованец го вика, да пише не сега Кованци, Кованец го викам не. Кованец. Добро, зашто ја пишав Кованец, па испадна Кованци, па не Кованци, Кован... Да, се едно, битно знаеме кај сме. Да. Во падините на која планина се наоѓа селото? Селото се наоѓа во падините на Кожув планина. Каде е Кожув? Кожув е... Тоа? Да, пред нас. Тоа? А овие тука околните ритчиња, брекчиња? Овие се на целото ритчиња, обични ритчиња. Имат име? Па, си имат. Посебно секоја рече своје име, наредно. Да. Кажи ми, има ли река ни селото? Да, има река ни селото. Како се вика, кој е? Река се вика Кованска река исто. Голема? Голема. Не е голема, средна река, али... Доволна за... Доволна за селото, за наводнување, за пиење користиме. Од истата река? Да, од истата река има извори од неја што се... Така, има како направени базени со водовод. Да. Кои се соседни села на селот Кованец? Ми соседни села имаме Габрово, Петрово, Серменин, под нас Негорци. Тие, друзи. Мене што ме интересира е Кованец, Кованци. Како го добило името? Која е етимологијата, потеклото на името? Па Кованец, јас точно не знам, имам слушано од моји дедовци, го добил името, имало некоја ковачница погоре од село. Да. И по таа ковачница селото го добил Кованец името, да. А ковачницата зашто била? Обична ковачница со ковачи? Па, имало некако значење. Па, зашто слушнав од некои луѓе што ми зборуваат тука мештани дека била за ковање пари. Па за ковање пари се, не знам јас точно зашто е било, дали за ковање пари, за... Може за пари да било. Или за железо, или за нешто е било. Чути, не кажуваме дека се ковале пари, да. Крај, никој да не знае. Колку мала има, дали селото е поделено на мала, има ли мала, колку мала има? Да, селото е поделено на две мала, горна мала и долна мала. Така. Селото е збиен тип, во атарот на селото... Ми кажа дека има само една црква. Ако има 180 жители една црква, колку има обработливо земјиште? Обработливо земјиште има некаде околу... до 300 декари. Може и до 500, ама сето не е обработливо. Тоа што се наводнува, се работи, другото така стои. Град кој што е најблиско до вас, односно колку сте оддалечени од Гевгелија? Од Гевгелија сме оддалечени од тука едно... 15 километри. Од Негорци сте на 7, од Гевгелија на 15. Да. Што е супер и во ред. Има, не е далеко. Да. Имате еден куп работи кои што може ги нема, тука во село, тама ви се надофат. Има историја поврзана со училишната зграда. Мене ме интересира, не ќе да прашувам учителката, сакам ти да ми кажеш, каква е училишната зграда сега во моментот кај што учат децата? Што било порано? Од кога постои? Таа постои многу одамна. Точно, поточно не можеш ти кажам од која време, али многу одамна. Още од Бугарско било нешто како станица, ме разбирате? Полициска станица. Полициска станица. После тоа била затворена, после тоа се е отворил школа во неја, па се затвори, сега па се отвори поново. И се користи, едноставно и наоѓате намена на тој простор. Да, да. Ти речеме дека после оваа репортажа, луѓето ќе гледат и речат, е, па Кованец, Кованци,
Убаво село било, дај да отидеме да видиме како е, што е, дај да видиме кај била ковачницата, како може да стасат, има ли обележено, каде се наоѓа, како се наоѓа, лесно ни се доаѓа до тука? Па види, лесно се доаѓа, а от таму на тоа место, от кај што се збори во Бела ковачница, се знае ново малечок дел. Не, ако идеме од Скопје, не за тоа, него ако идеме од Скопје, како по патот се доаѓа, има знаци. Значи прво се бара знакот за Негорци, се исклучуваш Негорци, кога ќе дојдеш Негорци на сред село, поаѓаш нагоре по уличката, од лева страна пишува Кованец и тераш. Да. Све си обележено? Еве, ние така го радовме. Да. Значи лесно е. Тоа што мене ме интересира е, знаеме како да дојдеме до селото, знаеме каде се наоѓа селото, знаеме опадините на која планина, меѓутоа, ако се каже за село Кованец, дека бараме една работа по која што е препознатливо селото, која што може да кажеме како во Кочене, ако кажеме Орис, не подсеќа на Кочене, ако кажеме Штип, Пастрмајлија, Кованец, што е по што би можело да го кажеме дека е препознатливо? Ми, Кованец е познато по доста работи, може да кажем. Ковански град, Кованска кикерика, полов. Полов, е. Ама по кикериките и по гравот, мислам дека... Или доста по кикериките најмам. Да, по кикериките. Доста е познато. Ќе те прашам и тебе. Освен тука, дали некој друго место се одгледа од кикерики во Македонија? Јас не знам. На друго место. Нема спешно. Не. Затоа што ја немам информација, па чисто ме интересира да не имаш информација во некој друг град да не се одгледа. Нема. Во однос на земјоделски култури, во однос на стока, што е тоа што порано се чувало, што сега се чува, во кој обем, како, можеш ли како председател да ми кажеш, имаш ли информација? По порано се чувало доста стока. Крави, кози, овци. Денес, помладите, како мене, ние не обувуваме таа работа, има нешто още се одледуваме, по-слабо. Земјоделие доста се одледува. Има зелка се сади, лозарство и ред други работи. Имаш ли информација од кога е основан, од кога е формирано селото? И кој го формирал? Не можам да... Така. А се знае ли колку е старо? 50, 100, 200 години? Нешто што останало како ама, нешто го кажеле по старите чисто? Затоа што во црквата бевме таа од 1897, значи има икони што се од 1552, 25-та. Старо е. А точно старо колку е, немам информации. Да. Може се каже дека село Кованец е старо 3 века, 4 века. Според иконите што ги имаме на. Ме толку не, ама... 1897, 62, сигурно. Приближно, да. Да, значи тоа е од почетокот на 19. век. Па 20. век, 21. значи околу 2 века е сигурно. Да. Супер, и тоа е во. И тоа е во вперед. Лазо, ја можам да ти заблагодарам што ни помогна преку основните информации за селото, да научиме нешто повеќе за Кованец, па се разбира сите оние кои што ни гледат во моментот, да им кажеме што е тоа што научивме, што е тоа што дознавме, што е тоа што е убаво да се знае за ова Гиргелиско село Кованец. А сега продолжуваме со репортажите понатаму како што иде редот, нели? Сосема случајно по патата нидовме на Чичко Боболков Трифон, кој што бевме кај него дома, му ги сликавме козите, а саја и малку муабе да се направиме како што иде ред. Здраво живо! Здраво живо! Како сте, добри ли сте? Фино, добри, да кажеме, и со здраве, и со сеама. Од каде терате, од каде дојдете со трактора? Сега ја, од нивата фасулј браме. Боб. Или граф. Граф. Кажете ми, што е тоа што како земјоделска култура вообичаено се сади или се одгледува тука во Кованци? Тука секоја култура се огледа. Так. Секоја култура се огледа. Само кој сака да огледува. Так. Има ли пченка, рош, јачмен, пченец? Има. Само многу малку е. Так. Има се саде.
А што повеќе се сега? Има. Сега најмногу бегат, гледаш, Јана Зелка, бегат на некои круми, тавија друзи култури, джо мислят, оте они повеќе пари утал, че искаре. Так. А у сваре не искарва повеќе пари от тега. Повеќе пари се важи за от граф, кикирика. Е, дали вие садите кикирики? Јас ка садам 34 дека. Имате ли вие в амбар от кава с кикирики сега, што се сушат? Има. Има? Как нема? Може ли да дойме после да пием едно кафе и да ги видиме кикирики? Може, бре. Може? Може, как? Дай си вам рака. Дайде и лайк. Договорено. Ще дойдеме. Само, вака сега. Откъде тука кикирики? Тука е най-стара традиция на кикирика. В Кованци? А, да. Аз помтам колектив от 53-та година. 53-та година. Им се... Да кажем, такви парцели, ваки, кирика, тапи, перка, табу, бачта, фион, и сите беа по парцели сени, по риони. Не во район, и зелка, има и чиничка, има и сите работи. А тој ска... се знаеш каде, што, како се сади. А, така. Така. Тоа се знаеш. Кириките на што растат, ебе, я не знам. В земја не растат. Во земја? Ама не, корените узгора, а кириките во земја. Како компирот? Да. А исто, едино шо трошок нема. Ни се прска, ни па да кажеш, а јаде нешто. А јадат за јадене дивите бишки јадат. Јадат луѓето јадат, обично солена и испечена. А и тај најсладката. Тај најсладката. Так, так, так. Најсладката. Кажете ми вака сега, во моментов во село Кованци, колку може да се каже дека има така цело село, колку може да се каже дека произведува кикирики? Много малко. Много малко. Колко? 300 кило? Што 300 кило? Ја ваджам тука. Е па колку на цело село? 10-20 тона. А не ваджа, да, но време ваджа. Сега, дали ваджа 2 тона? 2 тона. 3 тона најново. Така. А освен Кованци, имате слушното за некое друго село што одгледува кикирики во Македонија? Само Миравци. А, не верувам и Миравци. Миравци се за јадење. Сеат, ама таа е друга сорта. Не е ваа сорта. А ваа сорта за што е? Та по неја сакат. Големи, та е голема јатка, а малко на горче, не е баш так вкусна. А ова кај вас е та ситна тубавата? Ва е бугарско семе, ние ще го викме старо семе. Так. Да. Кажете ми сега вака, затоа што одгледувате ви кози, што мене ме интересира, колку кози имате во моментот? Затоа... И дали само вие или има уште некој што чува во село? Има. И затоа ние сега си одме рано. Јас до ричокте работам, по ричокте су них. Кози паса. Шетата. Кози, да. Малце на чист воздух, малце на убавине да се измагдеат. Иначе, до сега работам, јас зима и дене. Так. После, по ричокта. И одморен. Колку кози има? Јем 25. Так. Со млекото што правите? Млекото го правам масирне. А, не, мислам дали има некој што го откупува тука? Има, ама треба в Негурце да го носиш. Так. Не так. Тука. В Негурце да го носиш, го откупува там. Так. А вие си правите сирење? По-добро го продавам. Така, така, нормално. По-добро. И, так, повеќе се исплат. И се троши много. Ако... Па ако правите убаво сирене, се троши? Па убаво сирене се прави, зашто тоа е варено сирене. Не е со сирище. Не е со сирище, дај со сирище. Значи тоа не го подквасувате како кисело млеко што се подквасува со сирище, туку го одма го вариме. Го вариш и тоа што ќе остане доле, тоа го правиш у калапче и се прави сирење. Хајде преме мобе до после. Ја ќе препрашам како иде процедура, ќе ми кажете. Ќе дојме кикирикте да пробам. Хајде, лајте. Так. Кажете ми само уште една информација. Ако сега кажеме дека вие имате 25 кози, има ли некој друг село што чува кози? Колку има во цело село кози? Само кози се чуваат или има и крупен добиток? И овци. Има, но стотина има. Овци? Овци, кози се. Повчим. Тука не се, не се стопеји стил. Так. А порано колко има лусел? Един човек имаш толку. Шишко Трифон, ти благодарам за муабетот. Да знаеш дека пак ќе седиме до после, ќе дојдам да направим муабет за кикириките, да ги видиме и сирењето, пошто се офалеше да опробаме. Да видиме какво сирење правите. Обезна и тоа одма. Ако сам не се поканиш, не така. Не.
Како што може да видите, кованечко злато. Кикирики. Се шегувам, ја ви дадам збор дека ќе отидеме ке Чичко Трифун за да видиме кикириките и да видиме сирењето. И ние кој ќе даваме збор, го одржуваме. Барем јас гледам тоа да биде така. Здраво повтор по Чичко Трифун, како се? Здраво живо. Добар ли сте? Добар, добро да кажем. Се пододмори малце од работа на нивата или... Нема тука одмор. Нема одмор, але сепак, а и сад да седниш доста е. Мене ми изненади затоа што ми спомна преска дека кикириките се садат, растат во земја. Како... Ај сега може некој му е тоа чудно мене како не ми е познато, меѓутоа... Што се сее прво? Се сее обична кикирика, ваква? Јатка. Ваква кикирика? Да, јатката. Јатка се сее, глеше јатка. И ти ги оставаш, колку оставаш за семе? За следната година. За семе две вреќи. Две вреќи излюпени или не излюпени? А, не излюпени. Не излюпени две вреќи? Ваква ги сееш, што се ова? А, не, не, не. Ги кршиш па... Ги кршиш па ги сееш? Ги кршиш, ги сееш. Зашто люпени се пршушуват. После потешко никнат. И сега ќе ја посееш кикириката на нива, ја сееш као боцкаш или на фрдање? На будејне. На будејне со река и негде... Прво со таква боцка, отше тък, дупче... Мека да направиш нищо, не много дълбоко. Колко ја? Само да се заријат. Да се заријат. И после кој ќе пушти, го загрнуваш? И негде на 15 сантима, 20. От јатка до јатка. А, на 15-20 сантима расстояние. Расстояние. Така. Вот е, ако са чести, само шума дават. Кикирика не дават. Само шума. А, си има марафет и тука? Обавезно има марафет. Само шума. И после много добро да се нагърлят, като компират. Да. Ама ако ти извади нещо малце? Кој ќе почне малце да никнува, да пркнува? Кај ќе никне, кај ќе никне... И после нагърнеш како компир? Два пъта. Один път ќе изпреш по плитко. Али нам, кај ќе израсте малко, море да се нагърлят убаво. И ако биде нагърлено убаво, ќе да уби крики. Ако не... Едно коренче вака, колко изкачват от прилико? Може, може до 30 комада, до 50 комада кикирика един корен да даде, ако е наредко. Наредко? Дай на 20-30 сантима. Ако е на 10 сантима, не по 5, ќе дадат 15-20, ама не е тоа. Не е тоа тоа? Не е тоа. Реколтата ќе отиде пола и таа у другиот дел. Абе, не тира. Ние тие, знаеш, се вучме. Јас и да пискам на моите, они вика, шо повеше куренчина, повеше ротче да деле, повеше кикирики. И ти шо им викаш? Мит, така не иде тоа работа? Не оде, не оде. Секој асилјат, ако е реток, ќе има квалитет. Ако има не... можност да се шири, да диши, да се храни, да расте? Се. Се има можност. Колку го се наводнува, бара има потреба да се наводнува, да како се... Вие не се наводнават много, али джубре па ич. Джубре ич, вода много редко. Вода до 3-4. Ако ја вадиш много, па нема да имиш шума па ќе дадат. Нема го да... Три-четири пати, ама кога се сади, а кога се бере? Па во мај месец се садат. И се берат сега? Не, сега веќе се убрани. Да, ама почетокот на октомври почнуваат се берени. Да, да. Како ги береш? Корот можеш да го ја вадиш, на нивите да ја редиш да се малко се ишиш един-два дена, после можеш и со буре да ги чукиш на место на срека да ја требиш на бурто. Удри и се пълне бурто внатре. Патиш корот, трах на буре и оно се пълне. Че се напълне. Се напълни и штури го пава. Тери редот. Ама ние не можем да издржиме толку. И како иде процедура? Како ги береш? На река. На река и кубиш. Не знам како на река. Не, на река. А на рака, ја мислев на река. Не се разбираме, ти гевгилиски говориш. Шо на река? Ми лафиш гевгилиски, не можеш да те разберам. Еми, слушай, нашите, не само нашите език, секој село има посебен език. Знам, знам, затоа ја идам и си препрашувам шо не ми јасно. Од дома мене ми рекле, кај шо нешто не ти јасно, ќе си прашаш. Ја прашувам. Да, бе, да, да, да. Тој шо не знае, прашувам. И на рака. Нема боцки, нема некои такви работи, нешто? Не, не, не. Ништо нема. Нема ништо.
Нема. Едино завезение после лесно, ако не са корените толкави, големи, можеш плуга, трактор. Трактор ти пребърне и стреси, и стреси, и нареди. И они ќе си скапат посу, ово е само дюбро. Са шушат. Нема тежко да се изшуша, нищо друго. После нема проблем. Како ги вадиш од ова? Од ова јатка е, така? Јатка? Е, процедурално иде вака, со рака, кршиш и вака ги вадиш или? Така, ама за семе само. Цела кеса? За семе, иначе така ги труват цели вречи таму в машината. Има машина, што ги вади цели вречи? Цели, само труви. И колко изпадя вака кикирики от една вреќа вака? Рачуни, от килото има 300 грама фира, кикирикта. 300 грама фира или 300 грама добиваш? Не, не, фира. Фира, значи 700 грама кикирики, 300 грама люшпи. Люспа. Люшпа. Шлюпка. Да, толкова на изгледа. И ми кажа ти предходно дека правихме му обе дека кикириките много хубаво иделе со ракија, И за шо се лек, кажи ми се. Не се кажа там, айде. Е, се за лек. Докторто, за тоа и препоръчите, за тоа много и купуват. Мене ми кажа тука дека во ова село най-сретни и най-весели били домаќинките, от домаќините садели кикирики. Е, па сигурно, сигурно. Вистина има ли о тоа? Има, се радуват они. Се радуват, е, па. Ако е заатер на домаќинката, тогаш не. Кој милува да му биде сретна жената, нека си сади кикирики, нека си гледа. Да. А, така. Нека садат. Так. Сега да се вратиме на сирењето. Ај кажи ми сега процедурата. Правихме ние муабе за сирењето, почва мене тоа да ме копка и да прашам јас, која ме интересира нешто, почвам се прибирам, така се собирам. Како иде процедурата за правење на сирење, односно како го правиш ти сирењето, затоа што кажа дека ти е доста барон и дека луѓе го взимаат. Значи собереш да речеме 50-60 литри млеко. И после? Не, јас застри вечера на един пат. Повеќе немам седове така. Како шеднаш, мора да ми кажеш? Застрата и вечерта и мълзвам и сабајната одма го работам. Ага. Сабајлето и вечерта ги молзеш, утре сабајлето правиш? Го правам. Добро. А тоа се прави само да завре. Само да зоврие млекото? Да. Да дојде на 100 степени и тргне на страна турмо или монтус. Така? Одно или две кисиина. Така. Ако со одно не се збере, с две не се збере, си туриш три, ако е повеќе млекто. Така. И шо ми се вон, се збере топка. И... А, чим оставиш лимонтос, оно се собира како топка се? Готово, оно е свршена работа. И после ти на газа председуваш, правиш убава пита. И оставаш да си суши. Чорбата на бишините. Ама, ако не, не е тоа матеница? Не, не, вече нема нищо в него. Она, обична вода? Обична Све вода. Све земало сиренето? Да, защо сиришто останаве урда да изкариш. Так. А от лимонцус не останаме нищо. Чиста вода. Да. И после тоа се прави вакво сирење во калапчиња? Да. Има мирис, нема мирис? Вкус? Петка. Вкус има. Мирис има. Јас сум сигурен оти. От секој едно друго сирене по-добро. Нормално? Нормално? Убаво е? Добро? Ја, от секој едно сирене е по-добро. Кога тера, како тебе? Сглобите те болат ли? Нешто те боли ли? Рамења? Не иду в обзир. Знаеш кога боли? Кога водам по них? По ридот само. Иначе, тука го јадам и пијам, ништо нема боле. Така. А сега како ще иде процедура, па и да го пробваме сирењето? Може ли? Може ли? Може? Айде. Прво едно живе ли? Ќе сториме ли? Ќе сториме. Айде. Да сме живи и здрави. Така е. Па, но не чува Господа лоши работи. Е лесно за вазејне. Тешко е за пасејне. Инче сирене може да се изкара много лесно. Живе ли? Ја оттус, ја оттус. Раки и кикирик со сирене.
како што одминува денот, така полека и ја треба да се приберам на кај Скопје и да завршиме ова репортажа. Сичко Трифун, ти благодарам што ги отвори вратите на твојот дом и успеавме да видиме како во Кованец живеат вокованци, живеат селаните и на кој начин едноставно си функционирате тука. Да. Биди ми поздравен, има убав ден, па се гледаме некоја следна прилика. Исто и вие да бидете здрави и живи и со здраве да си помините. Да си оте, следна прилика се гледаме повторно. Да. Секој е добро, има убав ден. А сите вие да не заборавите, значи на YouTube има сокирилична подршка Моје село и ги прегледувате сите наши трудови до сега. Доколку сте на Facebook, во тој случај Моје село сокирилична и латинична подршка и имате можност да ни дадете предлог село. Тука ќе пишете име, презиме, телефонски број и кое село го дадете како предлог, за да може да ви контактираме. Доколку е доволно добро, ќе дојдеме да го посетиме селото. Тоа што треба да запамтите за Кованци е дека етимологијата на името е многу интересна и доаѓа затоа што тука се ковале парите. Една работа. Втора работа, интересно е затоа што е едно од двете единствени села, ако не е единствено село во Македонија, каде што растат кикирики. И јас ќе го завршам ова репортажа со тоа што ќе ви кажам еден прекрасен рецепт за кикирики. Како и на кој начин зимате кикирики вака, значи не излупени, ги миете со вода, ги солите со сол, во едно тавче или плехче, во релна ги подпекувате и после тоа се разбира. Ги ставаме во торта, во салата, во тањирче, ги јадеме суви, како стигнеме. Така, толку од мене за крај на ова репортажа, а сега збогум. Због што значи дека ќе се вратам пак, овој пат си заминувам со нешто. Малце за расад ми требаат кикирики, ја ќе расадувам. Имам едно тањирче, имам и торта една што планирам. Па и доматинката сигурно ќе најде нешто. Поздрав од мене, се гледам. Чао. Пријатно, убав ден.